палешка. Си била некоја жена. Таа немала деца, а многу сакала да има барем едно. И така пошла таа кај старата маѓепсница и рекла: „Многу сакам да имам ќерка, макар и да е многу малечка.“ „Многу просто,“ одговорила маѓепсницата. „Еве ти едно јачменово зрно. Ова зрно не е обично, не е од оние што зреат на полињата и што ги колуват птиците. Земи го и посади го во саксија. Ќе видиш што ќе се случи.“ „Ти благодарам,“ и рекла жената на маѓепсницата и и дала 12 гроша. Потоа си пошла дома и го засадила јачменовото зрно во саксија. Само што го залила со вода, зрното веднаш почнало да рти. Од земјата излегле две ливчиња и нежно стебленце. А на стеблото се појавил чудесен цвет како лале. Но ливчињата на цветот биле стегнати, зашто тој сѐ уште не бил расцветан. „Каков прекрасен цвет,“ рекла жената и ги бакнала убавите шарени ливчиња. Во тој момент нешто тропнало од средината на цветот и тој се отворил. Тој станал големо лале, а во неговата чашка седело живо девојче. Тоа било малечко колку палец, па затоа и го нарекле Палешка. За Палешка направиле блескава лакирана колепка од лушпа од кикирики. Наместо душек имало листови од темјанушка, а наместо ќебе латица од роза. Девојчето го ставиле да спие во таа колепка навечер, а преку ден тоа си играло на масата. На средината на масата жената поставила длабока чинија со вода, а по страните од чинијата цветови. Нивните длабоки стебла се капеле во водата, така што цветовите долго време останувале свежи и миризливи. За малечката Палешка, чинијата со вода била цело езеро, така што таа си пловела по вода на лист од лале како да е на чамец. Палешка по цели денови си пливала на својот чудесен чамец и пливала од едната страна на чинијата до другата, пеејќи песни. Никој никогаш немало слушнато такво нежно гласче. Еднаш, навечер, додека Палешка спиела во својата колепка, низ отворениот прозорец влегла една стара голема жаба, мокра и безобразна. Од прозорецот таа скокнала на масата и погледнала до лушпата од кикирики, каде под латицата од роза спиела Палешка. „Колку е убава,“ рекла старата жаба. „Ќе му биде невеста на мојот син.“ Таа ја зела лушпата од кикирики со девојчето во неа и преку прозорецот скокнала во градината. Покрај градината течела река, а крај брегот на реката се наоѓало мало мочуриште. Токму во тоа калаво мочуриште живеела жабата со својот син. Синот пак исто така бил мокар и безобразен, како и мајка му. „Кре, кре, кре,“ рекол тој кога го видел малечкото девојче во лушпа од кикирики. „Молчи бре, ќе ја разбудиш и таа ќе избега,“ рекла старата жаба. „Многу е лесна. Ајде да ја однесеме во средината на реката и таму да ја ставиме на лист од водна лилја. За вакво тровче тоа ќе биде цел остров. Оттаму не ќе може да избега. За тоа време јас во калта ќе ви направам удобен дом.“ Во реката растеле многу водни лилји, а широките зелени листови пловеле по водата. Најголемиот лист се наоѓал најдалеку од брегот. Жабата допливала до тој лист и на него ја ставила лушпата од кикирики во која спиело девојчето. Леле, колку се исплашила Палешка кога се разбудила следното утро. Па како не ќе се исплаши, од сите страни била опкружена со вода, а брегот едвај се гледал во далечината. Палешка ги покрила очите и почнала да плаче. Старата жаба пак седела во калта и го украсувала домот со камчиња и со жолти водни лилји. Таа сакала да ѝ угоди на младата невеста. Кога сѐ било готово, таа допливала со својот грд син кон листот на кој седела Палешка, за да го земат креветот и да го однесат во домот. Насмевнувајќи се, старата жаба си седнала во водата и рекла на палешка: „Еве го син ми, тој ќе ти биде маж. Многу убаво ќе си живеете во калта.“ „Кре, кре, кре“, рекол нејзиниот син. Жабите ја зеле лушпата и отпливале со неа. А палешка си седела на средината на реката на големиот зелен лист од водна лилја и тажно плачела. Таа воопшто не сакала да живее кај грдата жаба, ниту пак да се омажи за нејзиниот одвратен син. Малечките риби што пливале под водата слушнале што рекла старата жаба. Тие и порано ги имале видено младоженецот и неговата мајка. Сега ги извадиле главите од под вода за да ја видат невестата. Кога ја виделе палешка со нејзините округли очи, тие се спуштиле на самото дно и почнале да мислат што да прават. Ним им било многу жал да го остават тоа мило девојче да живее со одвратните жаби некаде во калта. Не, тоа не може да се случи. Рибите од целата река се собрале по листот од водната лилја на која седела палешка и го изгризале стеблото на листот. Така листот од водната лилја почнал да се движи по течението на реката. Текот бил јак и листот пливал многу силно. Сега веќе старата жаба не можела да ја стаса палешка. Палешка пак пловела се подалеку, а малите птици кои си седеле во грмушките ја гледале и пееле: „Колку мило малечко девојче!“ Белата пеперутка постојано кружела над палешка и на крајот се спуштила на листот, зашто таа малечка патничка и се видела многу мила. Палешка го соблекла својот свилен појас. Еден конец врзала околу пеперутката, друг за листот, па листот запливал уште побргу. Во тоа време пролетал некој мајски бумбар. Ја видел тој палешка, па ја зел и ја однел на дрво. Зелениот лист продолжил да плива и понатаму без неа, а заедно со него и пеперутката која била врзана за водната лилја со свилениот појас. Колку ли се исплашила палешка кога мајскиот бумбар ја фатил со своите раце и полетал заедно со неа во воздухот. А и било жал и за белата пеперутка. Што ќе се случи со неа? Таа ќе умре од глад доколку не успее да се ослободи. А на мајскиот бумбар и тоа му било малку. Тој си седнал на големата гранка од дрвото, веднаш до палешка, и рекол дека многу му се допаѓа, иако таа воопшто не личи на мајски бумбар. Потоа, кај нив на гости дошле останатите мајски бумбари кои живееле на тоа дрво. Тие љубопитно ја гледале палешка, а нивните керки во недоумица мафтале со крилцата. „Таа има само две нозе“, велеле едни. „Таа дури ни пипало нема“, велеле други. „Колку е слабичка, тенкичка, како да ќе се преполови“, велеле трети. „Многу личи на човек, а згоре на тоа не е ни убава“, решиле на крајот сите бумбари. Дури и на мајскиот бумбар, кој ја беше донел на дрвото, сега му се виде дека таа не е убава. И затоа решил да се оддели од неа, па нека оди каде знае. Тој слетал со палешка и ја ставил на еден вртипоп. Палешка седела на цветот и плачела. Била тажна зашто не била убава. Дури и мајските бумбари ја избркале. А таа всушност била многу мила, та на светот поубава од неа не можело да се најде. Палешка го поминала целото лето сама во големата шума. Таа си сплела лулка од трева и ја закачила под еден лист од чичок за да се засолни од дожд и од сонце. Таа јадела сладок цветен мед и пиела роса која секое утро ја имало на листовите. Така поминало и летото и есента. Доаѓала долгата и ладна зима. Птиците одлетувале, цветовите почнале да венеат, а големиот лист од чичок под кој живеела пожолтел, се исушил и се склупчил. На палешка почнало многу да и студи. Нејзиното фустанче било целото искинато, а таа била толку малечка што просто замрзнувала. Почнал да паѓа снег, а секоја снегулка за палешка била како грудка за нас. Ние сме големи, а таа била малечка колку палец. Таа се покривала со суво лисје, но тие воопшто не ја грееле, па кутрата таа цело време се тресела како есенски лист на ветер. Тогаш Палешка решила да замине од шумата и да побара некое потопло место за на зима. Зад шумата во која живеела таа се наоѓало големо поле. Житото од полето одамна било собрано, а на земјата останале само кратки суви стебленца. Во полето било уште поладно отколку во шумата, така што Палешка сосема измрзнала. На крајот, таа дошла до дупката на полската глувчица. Влезот во дупката бил затворен со тревки. Полската глувчица живеела удобно. Кујната и шпајзот и биле преполни со пченични зрна. Палешка, како некоја питачка, седела на прагот и замолила да ѝ дадат барем јачменово зрно, зашто веќе два дена во устата немала ставено ниту залак. „Ах, кутрата“, рекла полската глувчица, која всушност била добра старица. „Влези да се згрееш и да ручаш со мене.“ Палешка влегла во дупката, се згреала и каснала. „Многу ми се допаѓаш“, и рекла старата глувчица, гледајќи ја во прекрасните тркалезни очи. „Остани кај мене преку зима. Јас ќе те хранам, а ти ќе чистиш низ куќата и ќе ми раскажуваш приказни, зашто јас многу ги сакам.“ Така Палешка останала. Таа правела сѐ што ќе ѝ речела старата глувчица, така што многу убаво си живеела во топлата дупка. „Наскоро ќе ни дојдат гости“, рекла еднаш полската глувчица. „Еднаш неделно кај мене доаѓа на посета мојот сосед. Тој е многу богат и живее далеку подобро од мене. Тој има голема куќа под земја, а носи таква бунда каква што ти досега не си ни видела. Прекрасна црна бунда. Но тој има само една мана, слеп е и не може да види колку си убава. Но затоа ти ќе му ја раскажеш најубавата приказна што ја знаеш.“ Но Палешка не сакала да се омажи за богатиот сосед, зашто тоа бил Кртот, намуртениот подземен жител. Наскоро, соседот навистина дошол на гости. И навистина носел прекрасна црна бунда од темно кадифе. Згора на тоа, како што и рекла глувчицата, тој бил научник и многу богат, а неговата куќа била 12 пати поголема од онаа на глувчицата. Но тој не можел да го поднесе сонцето и ги кинел сите цветови. Е, не оди така, та тој никогаш во животот не видел цвет. Глувчицата ја натерала Палешка да му пее на ценетиот гостин. Па таа, сакала не сакала, испеала две песни, а Кртот се восхитил. Но тој не кажал ниту збор, зашто бил многу внимателен, воспитан, а згора на тоа не ни зборувал многу. Додека доаѓал на гости кај својата соседка, Кртот ископал под земјата длабок ходник од својот дом до дупката на глувчицата, па ја поканил старицата заедно со својата ќерка да се прошетаат низ таа подземна галерија. Тој зел во устата едно иструлено парче дрво, зашто во темнина тоа свети исто како свеќа, па тргнал напред, осветлувајќи го патот. „Тука лежи некаква птица, но не треба да се плашиме, зашто таа е мртва. Можете и самите да видите.“ Кртот почнал да рие со својот широк нос во таванот, сѐ дури не направил дупка. Дневната светлина навлегла во подземниот ходник и Палешка видела мртва ластовица. Кутрата, најверојатно умрела од ладно. Нејзините крилја биле цврсто свиени до телото, а ноџињата и главата ѝ биле склупчени под пердувите. На Палешка ѝ станало жал. Таа многу ги сакала тие весели, леснокрили птици. Тие цело лето ѝ пееле чудесни песни и ја учеле како да пее. Но Кртот ја шутнал ластовичката со своите кратки нозе и промрморел: „Што ти е? Зошто не пееш повеќе? Еце ти, не сакам вакви птичишта. Знаат само да летаат и да пеат. А кога ќе дојде зима, што да се прави? Умри. Не, моите деца нема да умираат од глад и од ладно.“ „Да, да“, рекла полската глувчица. „Каква полза од пеењето? Со песна нема да се најадеш, ниту пак ќе се згрееш.“ Палешка молчела. Но кога Кртот и глувчицата се завртеле, таа дошла до ластовичката, ги тргнала крилцата и ја бакнала право во очи. „Можеби тоа е истата онаа ластовичка која толку чудесно пееше летоска“, си помислила Палешка. „Колку ли радост ми донесе, мила ластовичке.“ За тоа време кртот направил уште една дупка на таванот. Потоа го зел изгниеното дрво и ги испратил додома старата глувчица и Палешка. Вечерта Палешка не можела да заспие. Таа станала од креветот, сплела черга од суви билки и отишла во подземната галерија за да ја покрие мртвата птица. Потоа во шпајзот пронашла топли пердуви, па и направила на ластовичката нешто како гнездо, за да не и биде тврдо и ладно на замрзнатата земја. „Збогум, мила ластовичке“, рекла Палешка, „збогум. Ти благодарам што ми ги пееше прекрасните песни летоска, кога дрвјата беа зелени, а сонцето толку убаво грееше.“ Потоа си ја поставила својата глава до пердувестите гради на птицата. Одеднаш слушнала како нешто тропа во градите на ластовицата. Туп, туп. На почетокот тивко, а потоа сѐ посилно и посилно. Срцето на ластовичката почнало да бие. Таа не била мртва, само така лежела вкочанета од мразот, а сега се згреала и оживеала. На зима, јатата ластовици секогаш одлетуваат во топлите краеви. Наесен, кога сѐ уште не паднале сите лисја, крилатите патнички се подготвуваат на далечен пат. Ако некоја од нив остане или задоцни, ладниот ветер за миг ќе го смрзне нејзиното тело. Таа ќе се вкочани, ќе падне на земја, а ладниот снег ќе ја покрие. Така се случило и со оваа ластовичка што Палешка ја згреала. Кога девојчето сватило дека птицата е жива, таа се израдувала, но и се исплашила. Па како не ќе се исплаши? До неа се наоѓала таква огромна птица. Како и да е, Палешка собрала храброст, ја покрила поубаво ластовичката со својата черга, а потоа оттрчала додома и ѝ донела на ластовичката еден лист нане, со кој самата таа се покривала наместо ќебе, па го ставила под главата на ластовичката. Следната вечер Палешка повторно кришум дошла кај ластовичката. Птицата била сосема жива, но била мошне слаба и одвај ги отворила очите за да го види девојчето. Палешка стоела до неа со изгниеното дрво во рацете, зашто немало друг фенер. „Ти благодарам, тровченце“, рекла болната ластовичка. „Многу убаво се згреав. Наскоро сосема ќе закрепнам и повторно ќе одлетам кон сонцето.“ „Ах“, рекла Палешка, „сега е многу ладно, врне снег. Подобро остани во својата топла постела. Јас ќе те гледам.“ Таа ѝ донела на ластовичката јачменови зрна и вода во една латица. Ластовичката се напила вода, каснала, а потоа му раскажала на девојчето како си го ранила крилото од една грмушка и не можела да одлета со останатите ластовици во топлите краеви. Дошла зимата, станало многу ладно и таа паднала на земјата. Ластовичката не се сеќавала на ништо друго, таа дури не знаела како се нашла под земјата. Ластовичката ја поминала зимата во подземната галерија, а Палешка ја гледала и давала да јаде, да пие. Но таа не им кажала ниту на глувчицата, ниту на кртот, зашто тие двајца не сакале птици. Кога дошла пролетта и кога сонцето почнало да грее, Палешка го отворила прозорчето што го направил кртот на таванот, па топлиот сончев зрак продрел под земјата. Ластовичката се простила со девојчето, ги расширила крилјата, но пред да одлета ја прашала Палешка дали сака да замине со неа на слобода, да седне на нејзиниот грб и заедно да одлетаат во зелената шума. На Палешка ѝ било жал да ја остави старата полска глувчица, зашто знаела дека на старицата ќе ѝ биде здодевно без неа. „Не, не можам“, рекла таа воздивнувајќи. „Па тогаш збогум, збогум, мило девојче“, рекла ластовичката. Палешка долго ја гледала како лета, а од очите ѝ течеле солзи. Таа исто така сакала на слобода, а згора на тоа тажно ѝ било што се разделува со ластовичката. „Чирк!“ рекла уште еднаш ластовичката и одлетала во зелената шума. А Палешка останала во дупката на глувчицата. Секој ден и било сѐ полошо и сѐ поздодевно. Старата глувчица не ѝ дозволувала да се оддалечува од домот, а полето околу дупката било обраснато со дебели и високи класови, та на Палешка ѝ се чинело дека тоа е длабока шума. Еднаш глувчицата ѝ рекла на Палешка: „Нашиот сосед, стариот крт, дојде да те побара за жена. Сега треба да подготвиш чеиз. Ќе се омажиш за важен човек, па треба да имаш сѐ.“ Така Палешка морала да преде по цел ден. Старата глувчица најмила четири пајаци. Тие по цел ден и по цела ноќ си седеле во своите агли и си ја вршеле својата работа. Изработувале разни ткаенини и плетеле милиња од најтенка пајажина. А слепиот крт секоја вечер доаѓал на гости и зборувал како наскоро ќе дојде крајот на летото, сонцето ќе престане да ја гори земјата и таа повторно ќе стане мека и тресита. Тогаш и ќе биде свадбата. Но Палешка постојано била тажна и плачела. Таа воопшто не сакала да се мажи, особено не за дебелиот слеп крт. Секое утро кога изгревало сонцето и секоја вечер кога тоа заоѓало, Палешка излегувала на прагот на дупката. Понекогаш, веселото ветренце ги раздвижувало врвовите на класјето, така што девојчето можело да види парче од небото. „Колку е светло, колку е убаво тука, на слобода“, си мислела Палешка и си спомнувала на ластовичката. Таа имала голема желба да се види со птицата, но ластовичката не летала над полето. Најверојатно таа си летала таму, во зелената шума, над сината река. И така дошла есента. Чеизот на Палешка бил подготвен. „За четири недели ќе биде твојата свадба“, и рекла глувчицата на Палешка. Но Палешка заплакала и и рекла дека не сака да се омажи за здодевниот крт. Старата глувчица се налутила. „Глупости“, рекла таа. „Немој многу да изведуваш, да не видиш како ми работат забиве. Зошто да не се омажиш за кртот? Што му е убава бундата, ни кралот нема таква бунда, па и во дупките не му е празно, треба да ѝ заблагодариш на судбината за таков маж.“ И така дошол денот на свадбата, па кртот дошол по својата невеста. Значи, таа сепак ќе мора да си оди со него во темната дупка, да живее таму, длабоко под земја, и никогаш да не види бел свет, ниту јасно сонце, зашто кртот не можел да ги трпи. А на кутрата Палешка и било толку тешко да се раздели за секогаш од високото небо и од убавото сонце. Од дупката на старата глувчица таа можела да им се восхитува од далеку. Така, таа излегла да го види белиот свет за последен пат. Житото веќе било ожнеано, а на земјата повторно лежеле голи и суви стебла. Девојчето се оддалечило од дупката на глувчицата и ги протегнала рацете кон сонцето. „Збогум, сонце, збогум!“ Потоа таа видела еден мал црвен цвет, го прегрнала и му рекла: „Мило цветче, ако ја видиш ластовичката, поздрави ја од Палешка.“ „Чирк!“ се чул одеднаш звук од небото. Палешка ја кренала главата и ја видела ластовичката која го облетувала полето. Ластовицата исто така ја видела Палешка и се израдувала. Таа се спуштила на земјата и Палешка и раскажала сѐ на својата другарка, како таа не сака да се омажи за стариот и намуртен крт и да живее со него длабоко во земјата, каде никогаш нема сонце. „Веќе доаѓа ладната зима“, рекла ластовичката, „а јас ќе одлетам далеку. Сакаш ли со мене? Седни на мојот грб, само заврзи се поцврсто со појасот и ќе одлетаме далеку од грдиот крт. Ќе одлетаме зад синото море, во топлите краеви, каде сонцето свети посилно, каде е вечно лето, а цвеќињата постојано цветаат. Дојди со мене, мило мое тровче, та ти ми го спаси животот.“ „Да, да, ќе полетам со тебе“, рекла Палешка. Таа седнала на грбот на ластовичката и цврсто се врзала со појасот за нејзиниот најцврст пердув. Ластовицата како стрела се вивнала кон небото и ги надлетала темните шуми над синото море и високите гори покриени со снег. Било многу ладно, па Палешка се стутулила во топлите пердуви на ластовицата и само ја извадила главата за да им се восхитува на прекрасните места над кои прелетувале. Ете ги и топлите краеви. На тие места сонцето светело многу посилно, небото било повисоко, а долу се надзирало зелено лозје. На полињата растеле портокали и лимони, а по патеките трчале весели деца и ловеле шарени пеперутки. Но ластовицата сѐ уште летала. На брегот на проѕирното сино езеро, покрај старите дрвја, се наоѓал стар, бел, мермерен дворец. Лозниците ги обвивале неговите високи столбови, а најгоре, под покривот, се наоѓале птичјите гнезда. Во едно од нив живеела ластовичката. „Еве го мојот дом“, рекла таа. „А ти избери си го најубавиот цвет, ќе те ставам во неговата чашка и ќе си живееш многу убаво.“ Палешка се израдувала и од среќа почнала да тропа со рацете. Долу на тревата имало парчиња бел мермер. Од врвот на еден столб се одронило парче и се распрснало на три дела. Меѓу мермерните парчиња растеле цветови, бели како снег. Ластовичката се спуштила и ја ставила Палешка на една широка латица. И ете ти чудо! Во средината на цветот си седел мал човек, целиот бел и проѕирен, не баре од стакло или од утринска роса е. На неговиот грб се гледале лесни крилца, на главата блескала мала златна круна, а тој самиот не бил поголем од Палешка. Тоа бил кралот на цветовите. Кога ластовичката долетала до цветот, тој се исплашил. Та тој бил малечок, а ластовицата била голема. Но потоа се израдувал кога видел дека ластовицата одлетала, оставајќи ја Палешка во цветот. Тој никогаш немал видено толку убава девојка, која е висока исто колку него. Тој се поклонил и прашал како се вика. „Палешка“, одговорило девојчето. „Мила Палешка“, рекол тој, „сакаш ли да ми бидеш жена и да станеш кралица на цвеќињата?“ Палешка го погледнала. Тој воопшто не личел на глупиот и гнасен син на старата жаба, ниту пак на слепиот крт во кадифена бунда. И така таа веднаш се согласила. Тогаш, од секој цвет, летајќи еден на друг, се појавиле и другите жители на царството. Тие почнале да кружат околу Палешка и да ја даруваат со разни подароци. Но најмногу од сите подароци на Палешка и се допаднал парот проѕирни лесни крилца. Таа ги врзала на грбот, па можела да лета од цвет на цвет. Леле, колкава радост! „Повеќе нема да те викаме Палешка. Ние имаме поинакви имиња“, рекол кралот. „Од сега ќе те викаме Маја.“ И сите почнале да кружат над цветовите и да играат оро. А ластовичката си седела во своето гнездо и ги пеела најубавите песни. Сета зима тие играле на нејзините песни. Кога во ладните земји дошла пролетта, ластовичката почнала да се подготвува за да се врати во својата родна земја. „Збогум, збогум“, и рекла таа на својата другарка, и летнала преку морето, преку горите и шумите кон својот дом во Данска. Таму таа си имала малечко гнезденце, веднаш над прозорецот на човекот кој умеел убаво да раскажува приказни. Ластовицата му раскажала за Палешка, а ние од него и ја слушнавме оваа приказна.